Редарска служба, мерење температура, маски, проветрување. МОН ги објави протоколите за предстојната учебна година, но дали училиштата имаат услови да ги спроведат ригорозните мерки? Јавноста и експертите критикуваат дека ова се затворски гестапо услови. Родителите во дилема. Дали на Министерството му се познати условите, посебно во руралните средини каде има полски туалети, а некаде нема ниту вода за децата да одржуваат основна хигиена. Според протоколите, учениците ќе мора да одржуваат најмалку метар и половина растојање. Не се дозволува употреба на уреди за вентилација во училниците. Родителите критикуваат дека ако овој протокол целосно се спроведе, децата ќе треба да чекаат повеќе од еден час да влезат во туалет. Како што е познато, ресорното министерство најави три сценарија. Едно од нив е целосна онлайн настава доколку се појави нов бран на вирусот. Родители апелираат учениците да се вратат во школо, оти има деца кои не смеат да поминуваат долго време пред електронски уреди. Има родители на деца кои што имат многу голем оштетен вид. Каде што со мислење на доктор, стручно мислење на доктор, им се забранува употреба на дигитални уреди затоа што е штетно за нивниот оштетен вид, само максимално еден час на ден. Како тие родители ќе го образуваат своето дете ако им му е забрането да користи дигитални уреди, компјутери и таблети? И министерот за здравство Венко Филипче уште еднаш напомена, ако состојбата е стабилна како сега, сите ученици ќе се вратат во училишните клупи. Ако е ситуацијата вака како што е сега, мирна, протоколите се општи генерални и значи организација на тоа како децата се движат во училниците, кои училници ги користат, проветрувањата и така нато. И тоа се протоколите генерално за функционирање внатре во училиштата. Синдикатите пак за сега не ги коментираат протоколите, но најавија запирање на наставата доколку се загрозува здравјето на наставниците. Лекарите кои ги коментираа протоколите предлагаат и тестирање на сите ученици пред почетокот на школската година. Оваа операција би чинела околу 2 милиони евра и би добиле јасен показател за состојбата. Но вакцинација на децата никако не е опција според имунологот Вело Марковски, кога сите анализи покажуваат дека тие многу лесно ја поминуваат инфекцијата.